Подобро е да се прими пред да бидат сексуално активни. Меѓутоа, никогаш не е касно да се прими HPV вакцина. Препораките негде се движат и до 46 години, односно и нема некоја горна граница. Напротив, сега и гинеколозите препорачуваат и оние жени кои што веќе имаат некои промени преканцерогени, им препорачуваат да примат HPV вакцина како заштита во поглед на прогресија на болеста. Така да, секоја жена, независно, секако дека ефикасноста на вакцината, доколку е повозрастен, ќе биде помала во однос на ова што го велиме кај девојчињата, каде што буквално ефикасноста е 95-98%.